Во денешно време, демократијата не се движи под некоја си линеарна прогресија, како што би требало да биде. Но сѐ уште можеме да забележиме дека показател по која демократските сили можат да ја вратат земјата во правилна демократска агенда, затоа треба да бидеме претпазливи, да не скокнеме до заклучок дека државата е на спротивната страна. Демократијата е премногу важна, спротив човечката вредност, да го оправда своето постоење со нејзината корисно зајакнување на економијата и подобрување на животните ресурси, бидејќи кога нема позитивно влијание врз животите на народот, се прави небитно. Овие работи не уверуваат во нашата убеденост дека мобилизацијата и медијацијата, како и значењето на демократијата во политичките класи, парламентот и граѓанското општество да бараат минимални услови, потреби за владеење на правото, исто тие така ја потврдуваат потребата да се изгради критична маса на луѓето да поддржат поддршката на демократските процеси и вредностни, искажувајќи органската врска помеѓу демократијата, развојот, благосостојбата која во пракса не постои. Многу млади луѓе се под искушение на политиката, но се обесхрабрени од негативниот имиџ што ја предизвикува сегашната политика. Најважната задача на генерацијата во која припаѓам е заеднички да градиме систем во кој ќе се почитуваат демократските вредности и младите кои се активни и ќе бидат проактивни и амбициозни да создаваат иднина во која ќе се почитуваат човековите права.